јас сум Викторија од Преплет и денес би сакала да ви го презентирам дневникот за патување, кој што ни е дизајниран заедно во соработка со Издавачки центар 3 и е насловен „Дневник за каде и да одам“. Овој дневник го дизајниравме со цел да биде буквално за секаков тип на патување, без разлика дали е долго или кратко, без разлика дали е далечно или блиско и во било која сезона во годината. И е наменет со цел да биде како еден вид на водич при организирање на самото патување, затоа што во него содржи простор за списоци за пакување, буџет одреден за патувањето, содржи детален план за превозот, транспортот, неделна агенда. Покрај ова, исто така тој ве потсетува и на некои работи кои што не треба сигурно да ги заборавите и ви дава идеи за кои што може да ги направите за време на патувањето. Покрај подготовките пред самото патување, дневникот содржи простор нормално за описи на најголемиот впечаток, за опис на местото, местата кои сте ги посетиле, па дури и фразите кои што можеби сте ги научиле на некој различен начин. Оставаме во дневникот и простор за да си ги залепите сите оние мали работи кои што ве секогаш не потсетуваат на одредено патување, како на пример мапи, некои карти, влезници од некои места и така натака. Покрај овој дел за патувањето, дневникот содржи и дел каде што може да си запишете некој незаборавен момент, како, да речеме, ако сте посетиле некаков натпревар, некаков фестивал, некаков концерт, саем, изложба и така натака. Покрај сите овие делови за описи на патувањата, дневникот содржи и простор каде што може да си запишете некоја книга која што сте ја прочитале, впечатоци од книгата или некој, можеби, рецепт што сакате да го пробате или сте го пробале. И за крај во дневникот завршуваме со дел каде што има разгледници кои што може да ги пратите од одредено место, има стикери со тема за патување и има мапа на која што може да ги шофирате сите места кои што сте ги посетиле. Овој дневник досега има многу своји сопственици, ние сме многу горди на тоа. Дефинитивно е еден огромен спомен за целото наше време кое што сме го поминале надвор од нашиот град и топло го препорачувам секој да си го купи и да си го има овој дневник за каде и да одам.